Како што може да забележите, овде ка зад мене, почна денес да се гради втората фабрика на белгиската компанија Ванхул, во која што ќе се произведуваат автобуси наменети за европскиот пазар. Фабриката, како што каже и ти, незината изградба ќе чини околу 17 милиони евра, а се планира да биде завршена во август, значи втората половина на 2017 година. По тој повод овдека присуствуваше и првиот човек на Ванхул, Филип Ванхул, присуствува и владини представници, а овдека беше присутен и председателот на ВМРО ДПМН и поранешен премиер Никола Груевски. Тој ја поздрави новата инвестиција на Ванхул како дел од тимот преку кој беше и кој помогна во реализација на првичната инвестиција на белгиската компанија во 2012 година, кога изградија својата прва фабрика овдека во Бунарџик и почнаа со производство на автобуси за потребите на американскиот пазар. Предлагам да ја слушнеме изјавата на Груевски. Со новата фабрика се планира вработување на уште 450 директни и 100 индиректни вработувања, и само директните вработувања ќе надминат над 1250, над 1300 практично вработени. Важно е да се каже дека оваа инвестиција вредна 17 милиони евра и 450 нови директни вработувања плюс 100 индиректни е донесена во еден специфичен период кој што бараше од нас додатни напори во убедување на компанијата, во убедување на собствениците дека нема да имаат никакви ризици, имајќи во обзир политичката криза која што ни е наметната во изминатите години и пол. Многу ни помогна тоа што компанијата веќе е стационирана во Македонија, не запозна и нас и земјата и предностите што ги дава Македонија и економскиот тим на владата, и на тој начин со една со едно предзнаење, односно веќе познавање на приликите во Македонија и на економскиот тим, се одлучи за втора крупна инвестиција со која што годишно ќе се произведуваат над 1000 автобуси. Така, како што кажав, присутен беше и Филип Ванхул и владини представници, директорот на дирекцијата за технолошко развојни зони Виктор Мизој, вице-премиерот за економски прашања Владимир Пешевски. Господинот Ванхул рече дека фабриката ќе се гради во три фази. Во првата ќе се гради магазин и 4 нови погони во кои што ќе се произведуваат новите автобуси, на кои секако ќе пишува Made in Macedonia, ќе се продаваат и ќе се вузат низ цела Европа. Тој истакна дека ќе бидат вработени 450 нови лица за потребите на новата фабрика. Се заблагодари на поддршката од владата и на соработката со домашните македонски компании, кои што, како што рече, станале значаен партнер за работата на белгиската компанија. Директорот Мизо истакна дека странските инвестиции се особено важни за развојот на домашната економија и дека во само од почетокот на годинава, благодарение на странските инвестиции од технолошките зони, извозот изнесува околу 640 милиони евра. Вице-премиерот Пешевски исто така истакна придобивките од странските инвестиции и соработката со македонските компании, кои што добиваат нови работни и деловни можности за проширување на својата работа, за нови вработувања. Истакна дека се очекува до крајот на оваа година и може би во стекот на следната да бројот во странските компании и во земјава да порасне на 34.000 вработени лица. Предлагам да слушнеме делот говорите на господинот Ванхул, Мизо и Пешевски. Веќе произведевме над 1000 автобуси, од кои 900 за американскиот пазар и 100 за европскиот пазар. Денес сакам посебно да им се заблагодарувам на македонската влада, исто така и на тимот на Ванхул Македонија и на Ванхул Белгија. И со македонскиот тим мислам на сите наши соработници и сите наши колеги.
Странските компании како Ванху влијаат генерално на економијата преку создавање и на директни и на индиректни вработувања, произведуваат производи со висока додадена вредност, имаат особено големо влијание во зголемување на извозот, што е една од мерките за конкурентноста и мерилата за конкурентност на една држава, а со соработката со домашните компании влијаат и на раздвижување на домашната економија и создавање на нови работни места и надвор од зоните. Владата на Република Македонија изминатите години вложи голем труд во привлекување на свенски познати, реномирани компании да инвестираат во земјата. Успеавме во намерата да донесеме сериозни компании со долгорочни планови за инвестиции и како резултат на тоа во наредните години само во веќе постоечките компании бројот на вработени во странските инвестиции, речи се двојно ќе се зголеми, ќе се стигне до бројка до околу 34.000 директни вработувања. Во компаниите лоцирани во технолошкото и индустријските развојни зони досек има вработени 5750 луѓе, а бројката до крајот на годината треба да надмине 7100. Од почетокот на годината остварен е извоз од над 645 милиони евра. За нас како дирекција за ТИРС секојдневен приоритет е целосно фокусираност кон подобрување и олеснување на работењето на компаниите на сите полења на действување. Како од аспект на инволвираноста на меѓуинституционалните интеракции, па се до обезбедување и континуирано подобрување на еднакво добри инфраструктурни услови во сите зони. Бурче, со новата фабрика Ванхул двојно зголемува производствениот капацитет. Од 500 автобуси годишно досега, сега ќе се произведуваат околу 1000, наменети, како што кажав и предходно, за европскиот пазар. Тоа би биле сите информации за сега.